Голем интерес за вакцинирање во Делчево во првиот ден од имунизацијата на граѓаните, тврдат надлежните за Телевизија Стар. Планираното за вакцинирање на 40 лица е исполнет. Вакцинирањето се вршеше без никакви проблеми. До сега сите што се закажани пациенти се вакцинирани, тоа се луѓе повеќе од 77 години. Знаете, они бавно се движат, меѓутоа ние сме добро организирани, имаме доста медицински сестри, доктор во вакцинации, во вакциналниот пункт, така да се оди по ред како што треба. Слична ситуација и во Македонска Каменица, каде вакцинацијата започна попладнево. Планирано е дневно да се вакцинираат 20 лица. Што чувството? Не боли вакцината, ништо не осеќаш, што знам, но нам што ќе се деси, што е. За Делчево и Македонска Каменица обезбедени се 300 дози од AstraZeneca вакцината. Вакцинирањето ќе се врши секој работен ден, освен викендите. Во Кочани планирано е дневно да се вакцинираат 50 лица. Првиот ден поминува во рамките на планираното. Очекувам да ми се векот продолжи, да не се заразам. Цел свет е потресен од оваа опасна пандемија, е така. И лошо е ако не се вакцинира. Сите да дојдат да се вакцинират. Како се чувствувате вие по вакцината? Добро ли се чувствувате? Па те сега ми оставија. Добро. За вакцинирање преку Мој термин во Кочани се пријавиле 5000. Од друга страна, совеста, но и новинарските извештаи за текот на имунизацијата се главна причина за раст на бројот на оние кои сакаат да се вакцинираат во Штип. За овие три дена потрошивме речиси четвртина од пристигнатите 400 дози. Одзивот на граѓаните е на задоволително ниво. Во текот на вчерашниот ден, од сите закажани 40 пациенти се појавија 40 пациенти.